Со богата програма од над повеќе од 75 филмови до 28 месецот во киното Милениум ќе се одржи јубилејното 20-то издание на Скопје Филм Фестивал. Фестивалот готвори филмот «Реквием за Господја Ј» на режисерот Бојан Вулетиќ, кој беше дел од програмата на 67-то издание на Берлинскиот филмски фестивал. Се работи за приказна во стилот на Кафка, полна со црн хумор, во македонска, српска, руска, бугарска и француска копродукција. На македонската премиера на филмот во кино Милениум гостува режисерот Бојан Вулетиќ и актерката Миријана Карановиќ. Досега филмот се прикажа на 67-то издание на Берлинале, на Фест Белград, каде освои награда за најдобар филм, најдобра режија, најдобро сценарио и најдобра женска улога. Интернационален филмски фестивал во Софија ја освои наградата Фипресци, што ја доделува Интернационалната федерација на филмски критичари. Реквием за Господја Ј ја обработува актуелната, универзална тема што произлегува од севкупната материјална криза која владае во светот, а најмногу во сиромашните земји. Приказната ги следи животите на 4 жени кои припаѓаат на повеќе различни генерации, мајка, нејзините 2 ќерки и свекрва. Инспирисала ме та нека ситуација во Белград, која ме инспирираше ситуацијата во Белград, бидејќи ми се чини дека депресијата е универзална, а не е само нешто што го живеат моите пријатели, туку е нешто што е регионално и пошироко. Оваа состојба е раскажана на духовит начин, така што ми се чини дека таа универзалност е инспирација од некои лични искуства и познавањето на некои луѓе од мојата околина. Приказната е за четирите жени кои заеднички преминуваат преку животните проблеми на духовит начин. Депресијата е нешто што ги мачи луѓето на Балканот, но и пошироко. Јас верувам во тоа дека тагата и среќата одат заедно. Животот е сложен, во исто време е трагичен и духовит. Така што тоа е нешто што ни дава сила за да продолжиме понатаму. Програмата на Скопје Филм Фестивал во кино Милениум ќе продолжи со премиерата на новата македонска комедија во режија и по сценарио на Коле Ангеловски, «Ах, љубов моја», во продукција на Аврат Филм и Видео. Во главните улоги настапуваат Нина Дејан, Атанас Атанасовски, Александар Микич, Сонја Стамболджиева, Роберт Ристов, Жарко Димовски, Крсте Јовановски, Марија Кондовска, Ердоан Максот, Кристина Ласовска, Валентин Костадиновски, Ева Скендеровска, Едмон Сотир и Андон Јовановски. Овогодишната програма ќе биде поделена на неколку сегменти. И тоа, програма на авторски филм, гала проекција, панорама на светски филм, фокус на француски филм, филмови од македонска продукција, програма за краток филм, ретроспектива на Стенли Кјубрик и детската програма «Креираме заедно». Во кинотеката на Македонија ќе бидат прикажани завршните продукти од работилниците на фотографија, видеозаписи и плакати за детска програма. Во фоајето на кинотеката ќе бидат изложени фотографии и цртежи што ги изработија учениците, а посвеченото отварање ќе бидат прикажани нивните видеозаписи и дел од филмската програма. Годинава преку програмата «Креираме заедно» за прв пат на филмската програма се вклучуваат и учениците со и без попреченост од 8 инклузивни училишта од Скопје, Тетово и Стромица. По завршувањето на проекциите следува дебата на тема «Креативноста прозорец кон светот на различностите». Детската филмска програма на Скопје Филм Фестивал ќе понуди 8 куси детски филмови, куриваат редици табуа и стереотипи за луѓето со попреченост и отварат теми за размислување. Филмовите се синхронизирани на македонски јазик и се со адаптиран превод за лица со оштетен слух.